По 4 месеци неизвесност, околу 500 вработени во водостопанство, од кои 100 се во подружниците во Кочани, Берово и Свети Николе, ги добија заостанатите плати. Во петокот им била исплатена една, а денеска уште две плати кои претпријатието им ги должеше со месеци. На исплатата претходеше подготовката на штрајк во претпријатието по завршување на сите законски рокови кои истекоа минатата недела за отпочнување на штрајкот и кој ќе се случеше доколку раководството и владата не ја разбереа јасната заедничка порака на работниците и ако не ги исплатеа заостанатите плати на вработените. Се вели во соопштението од Сојузот на синдикати на Македонија. Дополнително, синдикатот од водостопанство ќе бара и усогласување на платите со Законот за минимална плата и надминување на другите внатрешни отворени проблеми со кои ќе се овозможи одржливо функционирање на акционерското друштво во иднина. Минатата недела, министерот за земјоделство Љупчо Николовски истакна дека во тек се суштински реформи кои водостопанство ќе го направат пофункционално, а се работи на враќање на стариот систем на водни заедници.